Предвремените парламентарни избори во Северна Македонија ќе ги следат над 2000 домашни и странски набљудувачи, според роковникот на ДИК. Денеска е последен ден до кога домашните и меѓународните набљудувачи може да се пријават за мониторинг на изборите. Досега се акредитирани вкупно 2148 набљудувачи, од кои 2018 домашни и 130 странски. Од домашните најбројни се НВ Мост 905, на Аксиос 2017 797, Цивил центар за слобода ќе има 278 и Националниот ромски центар Куманово 38. Меѓу акредитираните меѓународни набљудувачи, според информациите објавени на веб страницата на ДИК, 47 се од ОПСЕ од ИХР, амбасадата на САД ќе има 40, ИФЕС четворица, француската амбасада 13, амбасадата на Унгарија 10, на Албанија четири, на Австрија и на Швајцарија по три, на Бугарија и на Црна Гора по два и амбасадите на Холандија и на Канада по еден набљудувач. За известување од изборите досега се акредитирани и десетина странски новинари.